Наводен инцидент се случил синоќа пред општинскиот штаб на СДСМ во кочанското село Грдовци. Како што пренесуваат повеќе македонски портали, во инцидентот учествувале актуелен советник и кандидат за пратеник. Освен вербален, инцидентот бил и физички, зашто се зборува за наводно удрена шлаканица, а како причина се наведува незадоволството на членството од изборот на кандидати за пратеници. Поголем инцидент бил спречен од страна на останатите партиски активисти, кои советникот и кандидатот за пратеник ги раздвоиле, пошто состанокот завршил уште пред да почне. Ваквите информации денес експресно беа демантирани од страна на лидерот на кочанските социјалдемократи, кој енергично ги отфрли сите претпоставки за инцидент и партиско неединство. Настанот е во целост измислен, значи, информациите се тотално неточни, невистинити, смислени од страна на порталите, провладени, меѓутоа, за нивна жал, Општинската организација на СДСМ Кочани е единствено исплатена во остварувањето на основната цел, а тоа е пад на овој режим. Нема никакви делби ниту меѓу членството, а најмалку меѓу раководството. Според Костов, вчера во Грдовци воопшто и немало партиски состанок, а кандидатот за пратеник кој беше посочен како учесник во инцидентот бил во друг град.